Ова ни е трет или четврт ден што немаме уопште. Имаме инвалиди. Јас сум инвалид. Потполно и трајно инвалид. Тука седам цела ноќ. Жена ми е инвалид. Слободно нека доаѓат. Кога сакат, нека проверат. Ако има кражба, значи, овие ми се синови. Имам четири сина. Ако има кражба, јас потпишувам куќата да им ја давам. Значи, излегувам под кирија одма. Јас сум редовно плаќам. Не должам ништо. 0,0 сум. И затоа, кај сакат нека саат сати да имам струја. Нашите можности се само да бидеме медијатори помеѓу ЕВН и граѓаните. Проблемот е тоа што граѓаните се снабдуваат од трафостаница на Ѓорче Петров, а повеќето од нив се и жители на Шуто Оризари. Ние како општина немаме никакви ингеренции, но сакаме да помогнеме во разврската на овој проблем. Дел од нив, да, се диво градби, дел се легализирани, дел се предмет на легализација. Се надам дека, со оглед на временските услови, ќе најдеме брзо некое решение, но морат искрено граѓаните кои што ја користат електричната енергија да бидат малце пофлексибилни. Условите се за сите исти, затоа што во Република Македонија секој треба да плаќа струја.